Амбасадата на Соединетите Американски држави во Македонија во партнерство со Американските качиња во Македонија и со Општина Битола го одржаа првиот сајм на креативци на Балканот. На сајмот учествуваа 25 креативни организации од цела држава, на кои беа представени инвентивноста, креативноста и талентот. Амбасадата на САД во Скопје заедно со Американските качиња во Македонија за прв пат го организираат Битола Мини Мейкер Фер, сајм за иновации и креативност. Сите обично прашуваат што е Maker Fair или Maker движењето. Тоа е сајм за иновации и креативност за сите возрасти, каде што сите можат да уживаат најпрво во забавниот дел, а потоа да ги посетат изложувачите и да ги видат нивните креации. Ова година имаме 25 извонредни изложувачи од цела Македонија, кои се решија да ги покажат своите изуми на битолската публика. Сајмот представуваше собир на технолошки ентузијасти, занаечи, наставници, инженери, научни клубови, автори, уметници, студенти и луѓе од бизнисот од сите возрасти. На настанот имаше и практични демонстрации и работилници за 3D печатачи, роботика, компјутерско програмирање и занаечиска работа. Maker Fair или овој настан е дел од поголема мрежа на настани, организирани од амбасадата на САД во Македонија заедно со американски качиња, каде што ги поттикнуваат младите лица преку своите хоби и своите изработки да направат бизнес, односно да им биде како еден тип на обука, на вештини, за понатаму на факултет, во животот и општо може да прераснат во бизнес. Американските качиња се достапни во 5 градови во Македонија и бесплатно можат да се приклучат на вакви активности од секој аспект. Се надеваме дека после овој сајм ќе видиме голем број на млади лица кои ќе се вклучат на активностите на Maker Spaces во американските качиња. Во сите американски качиња во Македонија имаме активни Maker Spaces програми, меѓутоа се истакнува програмата на американското качиње во Битола и затоа се одлучивме токму овој прв Битола Мини Maker Fair да биде овде. Сакам да напоменам дека на овај сајм имаме изложувачи од цела Македонија и се надеваме дека ова ќе поттикне во другите градови ваков начин на програми. Овој сајм е продолжение на програмите на Американските качиња во Македонија, преку кои учесниците истражуваа механика, роботика, електроника, графички дизајн и други креативни активности, стекнувајќи вештини што може да се искористат во понатамошното образование или во приватниот сектор. Првиот сајм на креативци се одржа во Калифорнија во 2006 година. Од тогаш се прошири во целиот свет, така што во 2017 година се организираа повеќе од 200 вакви настани.